Асоцијацијата на архитекти на Македонија е единствената легитимна организација на архитекти на Македонија. Јас се представувам, но имаме информации дека некое друго здружение, кое што нема легитимитет да ги представува архитектите на Македонија, едноставно работи и прави една срамна злоупотреба на луѓето за политички цели и спречување на легитимното право на граѓаните на Центар да излезат на референдум и да одлучуваат оно што е многу битно за овој момент. Очигледно е, за жал, дека владачката партија не ја научи лекцијата која се случи на локалните избори на парламентарници за Пустец. За жал, имаме повторна организација на измама на некој начин и на обид измама на гласачите, а тоа е саботирање, како што кажа и Циги, на референдумот кој што е закажан и кој што ќе се одржи во недела. Значи, вчера голем број на граѓани се јавија и ми кажа дека ги посетуваат представници на така наречена невладино одружение на архитекти, кој што тврди дека во недела референдумот е откажан и дека истиот е нелегитимен и не е валиден. Оно што е многу интересно е што сите кои што зборуваат и ги посетуваат граѓаните и кои што ги терат да се откажат и им кажат дека референдумот е откажан, не се од Скопје, туку се од други градови, се носени со автобуси, се со цел да не бидат препознаени, се разбира. Сакам со жалење да констатирам дека оваа стратегија на владачката партија е лоша. Јас на почетокот побарав да не се оди со обструкции, тие може да окажат своја став, дали се за или против задржување на автентичниот изглед, но не да се попречи учество на граѓаните. Затоа дозволете јас да се приклучам на овој повик и да апелирам до граѓаните масовно да излезат во недела на референдумот и јасно, недвосмислено да искажат својата воља. Особено, ќе искористам оваа прилика, особено сакам да ви се обратам на активистите и членовите на ВМРО-ДПМН. Ја знам дека токму тие се и најмногу изложени на притисок, особено оние кои што работат во јавната администрација, но исто така знам дека ова е референдум кој што е надпартиски, кој што е неполитички, и исто така знам дека на ГТЦ ја потребна токму нивната подршка. ГТЦ ја бара и нивната подршка.